Локалната влас во Газибаба го претрка Уставниот суд, додека се чека судо да се изјасни дали ќе го поништи деталниот урбанистички план на Газибаба, веќе е избрана фирма која 99 години ќе стопанисува со државно земјиште во близина на фабриката Железара. И покрај противењето на советниците и невладиниот сектор, градоначалникот објави јавен повик за закуп на земјиштето. Иницијативата до Уставниот суд ја поднесе од ТО2 и со неа бараа да се поништи дупот за градска четврт С17 за продажба на парцели со намена Г1, односно за земјиште наменето за изградба на фабрики од тешка и загадувачка индустрија. Според деталниот урбанистички план кој ние поднесовме иницијатива да го поништиме и сите действија што произлегуваат од него, предвидува во на таа територија, значи од Г1 до Г4 пренамена. Што значи дека фирмата може да конкурира и за парк да гради, меѓутоа они имаат можност според деталниот урбанистички план за неколку години да се пренаменат и да биде тоа од Г1 до Г4 што сакаат буквално. Тука не може никој да ни гарантира. Во повикот од февруари годинава, Општина Газибаба објавува дека дава под долготраен закуп од 99 години градежно земјиште за изградба на Г1, тешка и загадувачка индустрија со компатибилни класи на намена. Единствена фирма која се пријавила на електронската аукција е чешката компанија Локотранс. Комплетниот кампус или комплетниот офат во Железара представува како основна намена Г1 тешка индустрија. Но таму имаме и лесна индустрија, и компатибилни класи, и намени на земјиште кои што нема да загадуваат и воопшто нема да бидат дел кои што можат да влијат на човековото здравје и на околината. Токму станува случај и за компанијата Локотранс, кој што е логистика и исклучиво работи на сервисирање на шинската индустрија. Во превод, значи ние извадивме компатибилни класи кои што воопшто нема да влијат на човековата околина и представуваат од Г2 како лесна и незагадувачка индустрија со компатибилни класи на Д зеленило и комерцијални згради од Б. За одлуката да се даде под закуп земјиштето во близина на фабриката Железара неделава ќе расправаат и советниците во Газибаба. Опозицијските советници бараат од програмата за располагање со градежно земјиште за 2019 година да се избрише дупот градска четврт С17 блок 1. Бараме да се тргне само таа парцела, значи и донесена е одлуката на претходниот совет на 21.2.2019 година, но градоначалникот не се одважи и не ја потписа одлуката, но сега повторно на овој на советот кој што е закажан на 13.3.2019, повторно е ставена точката на дневен ред со која што ние, значи како совет, значи ќе изгласаме повторно онака како што сме изгласале претходно и со тоа автоматски градоначалникот е должен да ја потпише одлуката. Според деталниот урбанистички план, фирмата Локотранс треба да гради покрај пругата во Газибаба на оваа локација, во близина на фабриката Железара. Земјиштето се протега на 70.000 метри квадратни, а инвестицијата во хали за производство и поправка на вагони и локомотиви е 20 милиони евра. Не работиме со загадувачки материјали или со хемиски продукти. Немаме процес на производство во кој се ослободуваат било какви анаеробни или течни загадувачки или опасни материи, изјавија од компанијата. Но поради председателските избори и забраната да се склучуваат сделки за време на кампања, нема потпис на договорот за закуп. Дали одлуката на Уставен сега може нешто да промени? Тие ако ние бараме поништување, ќе биде укинат, што значи дека до моментот на влегување во службен весник, тоа што е склучено договорите ќе важат, меѓутоа нема да можат да се издаваат градежни дозволи или ќе биде едно статус кво додека не се донесе нов урбанистички план. Мораме да ги заштитиме инвеститорите, мораме да ја заштитиме општината и нормално законски ќе дозволиме целата постапка да тече, а ќе ги почитуваме нормални одлуките кои што ги донесе Уставниот суд како конечна дистанца. Решението на Уставниот суд се чека да биде донесено следниве 2 месеци, а во меѓувреме за земјиштето ќе одлучува и Советот на Општина Газибаба.